Штипските пензионери денес на протест именуван како протест 5,3% покачување на плоштадот Слобода. Разочарани без одговор прашуваат дали владинските представници ќе може да поминат месец со само 5,3% покачување. Велат дека со овие покачувања не може да ги купат ниту лековите кои за нив се неопходни. Дали вака да не ги спомнуваме на имиња, него ја спомнуваме председателката на Сојузот на пензионерите и министрката што беше на труд и социјала. Па ги прашуваме ние лично. Лично ги прашуваме. Дали они можат да поминат со 5,3% покачување? Или да ги кажам математички, бидејќи имаме илјадници податоци околу пензиите, околу покачувањата, околу тоа колку има вработени. На крај, на нив само може да ги порачам дека универзалната енергија си ја знае собствената работа, а ние како поштени и достоинствени пензионери на Штип ќе продолжиме и понатаму со нашите барања. Воедно посочија дека не се плашат од власта и не им е важно кој ќе биде, затоа што тие бараат исполнување на нивните барања, односно линеарно покачување од 5.000 денари во наредниот период. Односно оваа покачување велат дека не значи ништо затоа што со секојдневното покачување на производите, оваа за нив значи минус нула. Ние сме сите тука економисти, одиме печалиме пари, одиме купуваме продавница и знаеме што значи колку пари треба да потрошиме од инфлацијата. Значи 5,3 е најмизерното покачување до сега на пензионерите. Односно 5,3 на минималните пензии значи минус нула. Математички значи минус нула. Ние сме во загуба. Оти во понеделник ќе земе пензијата, у вторник само еден мал производ да се каче, автоматски тие 5,3% ги нема. Еве ќе ви кажам пример за ние трошиме нели лекови, апчиња. Тие апчиња кога одиме да ги купуваме се 72 денари. После некој ден 72 денари станат 150 денари. На денешниот протест пензионерите акцент ставија и на еден нов проблем поврзан со членарината и солидарниот фонд. Предупредуваат дека во Штип се собираат пари од пензионерите за ново здружение кој не е во полза за нив. Затоа апелираат пензионерите да бидат внимателни и да не потпишуваат никакви договори и да не именуваат здруженија. Во меѓувреме порачаа дека нивните протести ќе продолжат и во наредниот период со цел да ги добијат правата кои ги бараат и заслужуваат. Повикуваат секојдневно на поголема масовност.